Маслото од марихуана со висок концентрат на екстракт од канабис, кое ќе се продава само со лекарски рецепт за сериозни заболувања, од неделава ќе се најде во аптеките, најавуваат од Агенцијата за лекови и медицински помагала. Освен ова масло, во продажба ќе бидат пуштени и други фармацевтски форми од послабото масло, кое веќе е во слободна продажба. Во Агенцијата за лекови се надеваат дека ќе паднат цените на овие препарати, зашто веќе има две барања за производство на марихуана, кое ќе се користи за масло. Одобрени се јаките форми на маслото од канабис и неделава очекуваме да се појават во аптеките. Ќе се продаваат во количина од 120 до 240 милилитри. Во зависност од болеста, месечно треба по две до три пакувања. Маслото е контролирано и проверено, вели Марија Дарковска Серафимовска, директорка на агенцијата. Во исто време, ќе се понудат и суперзитори или таблети за џвакање со мала доза на ТХЦ, односно екстрактот од канабисот, кои ќе можат да се купуваат без рецепта. Директорката смета дека има две компании кои што поднеле барања до Министерството за здравство за производство на марихуана и сега е во тек проверката за тоа дали ги исполнуваат условите, односно се чека тоа да се утврди од комисијата. Доколку добие дозвола, првите производи при оранжериско производство би ги имале за околу 6 месеци. Од нив потоа се бере цветот, се обработува и се добива маслото. Секое растение ќе има свој баркод, а контролите ќе бидат многу поголеми. За сега од агенцијата не потврдуваат за кои компании станува збор, односно кои ќе се компаниите кои што ќе произведуваат канабис.